I'm not coming down. Won't somebody say? Почитувани гледачи, што ме гледате дека сум веќе дотеран со сакоопа и со пеперушка која што има ноти на неа, кој ги гледа или ги забележува, тоа е убаво. Значи дека имаме гостин во студио, обично морам да се дотерам така фино. А веќе кога сме кај нотите и со оглед на тоа дека започнавме со музичка нумера, а тоа е фаворитот на нашата гостинка кога станува збор за Евровизија 2017. А со оглед на тоа дека од собствената земја не може да гласате за собствената земја, затоа и ги издвојуваме фаворитите кои што ги има нашата денешна гостинка. А тоа е Јана Бурчевска и морам да признаам дека од сите досегашни наши представници и представнички на Евровизија, тоа е личноста што ги има срушено рекордите по однос на гледаност во првите во првиот период откако ќе се објави видеоспотот на YouTube од страна на официјалната страница на Евровизија 2017 во случајот. Јана, ти посакувам добро вечер. Добро ве најдов. Како си? Одлично. Може на ти да ти собрекам, нема да ти пречи. Се разбира колку време се познаваме. Добро, гледачите може не знаат. Еве сега знаат. Како си? Добро, супер, фантастично. Со оваква најава, што да кажам повеќе? Знам дека си турбо периодот. Некако за среќа што сме многу доцна во текот на денот, па е лесно да те договори човек за ова емисија конкретно. Да, многу ми олесна кога ми каже, а да тојдеш во вториот дел од емисијата после 7 лайк. Искрено се мислев да те викнам во првиот дел и за политика да правиме муабет, ама реков не. Да оставиме настрана, знаеш зошто? Затоа што настрана од тоа што можеби ги има срушено рекордите по однос на гледаноста на YouTube, но истовремено за првпат представник, односно представничка на Република Македонија со објава на песната или на спотот, во коментарите долу под самата објава, луѓето не се расправаат за тоа како ја нарекуваат Македонија по однос на референцата Фиром на Евровизија. За првпат ти успеа да го срушиш тој мит и луѓето да разговараат за квалитетот на песната, квалитетот на спотот, музиката и слично. Да, се согласувам. Има тук там по некој коментар. Добро, тоа е неизбежно, но... се толку малку што и речи си се невидливи.
Кажи ми, дали тоа ти представува некаква чест, може би, и ти доаѓа убаво што ете луѓето ги спојуваш со музиката? Така, да. Се разбира дека ми доаѓа убаво и дека ми годи, бидејќи уште кога ми беше соопштено дека ќе представувам Македонија на Евровизија, многу од моите блиски ме предупредија од овој аспект баш. Ми велеа, мораш да си спремиш одговор на прашањето за спороцимето. А сега што, например, дека... дури ни политичари кај нас немаат подготвен одговор, а ти мораш, добро? Да, јас морам, мене. Може би ќе се најде некој од твоите колеги да ме праша, но тоа беше на некој начин најголемиот страф во наводници, најголемата грижа, а ева сега ми личи како да сме ја надминале. Што е многу добро. Настрана од македонските медиуми кои верувам дека се заинтересирани, кај нас никогаш не замира интересот за Евровизија, во каква и да сме ситуација во односно државата. Дали може би соседните земји или пак другите земји, бидејќи знам има одредени држави во Европа кои што имаат сериозен интерес во секој настапувач и бараат интервјуа. Но дали соседните земји околу Грција, Бугарија, Србија, Албанија ти бараат интервјуа? Вака досега најблизу до нас, вака од околниве земји на Балкан, од соседите никој досега, но меѓу првите интервјуа кои ги дадов по објавувањето на веста дека сум јас представникот. Уште пред да се објави песната. Пред песната, кога бев само јас без песна. Имав интервју за Црна Гора. Инаку многу екзотични и неевропски земји ми имаат пратено прашања на мејл, како Јужна Африка и Бразил и Мексико. Имам одговорено прашања за интернет, музички портали за овие земји. Што е многу интересно, не знаев дека постојат фан клубови толку далеку, да. Да, бидејќи, мислам, природна ми е реакцијата, да речеме, во рамки на континентот на Европа, но надвор од него... Браво, Јано. Кажи ми, дали чувствуваш некаков, може би зборот товар е претежок, но одговорност голема со тоа што те избра за... На страна тоа со спороцимето, тоа ќе го разговараме. Ќе го решиме спороцимето. Ќе го решиме, да. Но дали чувствуваш одговорност некоја голема? Чувствувам одговорност. Чувствував уште во првиот момент во ноември, кога беше објавено дека јас ја представувам Македонија на Евровизија, но уште поголема одговорност чувствувам сега кога толку многу од песната се очекува. И многу ми намисла дека овие позитивни реакции за мене се плюс, да, од една страна, многу е поубаво кога од дома ќе тргнеш со позитивни вибрации, но од друга страна се зголемува товарот за тоа што многу се очекува од песната. Не знам дали си ги разгледал рейтинзите. Има некои високи стандарди поставено со спотот. Насловот горе вели Македонија меѓу фаворитите за победа на Евровизија 2017. И тоа не е нешто што така како спин се кажува за да може да македонската јавност да се радува на лажна основа, туку напротив ова е вистина за тоа што сериозно имаш земено голем влог настрана од тоа дека каде беше 1.171.447 прегледи има досега видеото, што е меѓу највисоките. Да, а и со односот лайкови и дислайкови е исто така. А тоа ќе отворам баш да проверам. Мислам дека има 16.000 лайкови, а само 1.000 дислайкови. Имам исклучено тон, добро, реклама си оди. Да, 17.247 лайка, допаѓања и 2039 недопаѓања. Се извинувам, не можам да се ситам на соодветниот превод. Не, сега ти фокусирај се на англискиот. А, така, да. Затоа што, барем за тоа, искрено да ти кажам, тоа е дополнителна една плюс работа. Добив многу комплименти, да. Нормално дека ќе добиеш, барем јас точно знам како зборува англиски Јана. И за тоа искрено се радувам, бидејќи нема да мора да зборуваме по социјалните мрежи дека некој може би не посрамотил по однос на англискиот јазик. Се надевам дека тука нема да издоминира тремата и да ме натера да го заборавам сето она што на англиски го знам. Не верувам дека ќе биде така. Многу од гледачите кога се појави луѓето те памтат од Идолу и мислам дека конечно ќе успееш да се тргнеш од таа етикета која вели Јана од Идолу, туку конечно ќе станеш Јана од Евровизија. Да. Но и голем дел од оние генерации што може би биле мали тогаш и не те познавале добро па или па те заборавиле по возрастните, се прашува, па чекај сега, која е Јана Бурческа, од каде се појави Јана да биде представничка на Евровизија? Да, имаше драстична разлика во напливот на првични реакции првиот пат со првата вест,
каде што доминираа негативни, во споредба со она што е сега. Так. А мене тоа ме прави исклучително горда за тоа што успеав толку многу луѓе да разубедам. Кажи со ми... дело. Со дело, да, со дело. Не, добро, добро си со зборови. Имам добар учител. За добро. Риторика и јавно говорење. Да, мислам дека е време за музика. Да, значи, ни одбра, кога ти реков, Бугарија наместете ја следна режија. Кога те прашав кои песни три би ми ги издвоила како твои фаворити, ми рече Србија, Бугарија и Азербејджан. Така, да. Зошто? Зошто? Не се согласуваме воопшто во тој дел, тоа после песната јас ќе се споделам. Бугарија имав прилика да ја чујам уште пред да стане збор таа песна да оди на Евровизија со тој пејач со Кристијан и уште тогаш бе воодушевена. И како драга песна од тоа време уште повеќе се израдував кога видов дека тимот во Бугарија успеал да се избори Кристијан да оди на Евровизија. Србија, тука може би малку со сентимент пристапувам за тоа што истиот авторски тим која работеше мојата песна и верувам во квалитетот на тимот. А Азербејджан, Дијана Хаджиева ми е толку специфичен лик, малку по-авангардна и тоа се чувствува и во нејзиното пеење и изведба. Така, Тијана Богичевиќ ја слушнавме веќе српската на почетокот, а сега, почитувани гледачи, продолжуваме со бугарската композиција. Јана, ке си ја слушнете на крајот, со тоа ќе го затвориме ова интервју. Да. Одиме со Бугарија. When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Water so deep, how do we breathe, how do we climb? Though we stay in this mess, this beautiful mess tonight. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. But somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe, how do we climb? Don't we stay in this mess, this beautiful mess tonight? And we don't have a thing to lose, no matter what they say or we'll be right back.
Во денешниот втор дел од емисијата 79-то издание по ред на мој термин, разговараме заедно со Јана Бурчевска, која што ни е представничка на Република Македонија на ова издание на Евровизија годинава во 2017-та. Не знам која по ред е издание, 61-во ми се чини? Не. Сигурно, мислам дека фотографија слабо стоја, да. Се извинувам. Не, нема гајле. Добро, во секој случај правник си, така што да, економијата ќе ти оставиме настрана. Да, мислам дека боти јубилејното веќе го има во Австрија, ќе се потсетам во меѓувреме. 62-ро е тогаш. Да, 62-ро веројатно. Кажи ми Јана, во однос на селектирањето на процесот, бидејќи многумина се прашува, па само околу тоа, значи практично македонската радиотелевизија, бидејќи си има право тие да го организираат начинот на избор. На целосна слобода имаат при изборот на представник и како што има јавноста забележано, многу различни формати биле употребувани за таа цел. Некогаш било фестивалски, некогаш се бирало помеѓу два пејачи со повеќе песни, так. Некогаш се бирало интерно, како и во мојот случај. А македонската радиотелевизија донела глаголска Л форма затоа што не бев таму. Да. Донела одлука овогодишен представник да бидам јас. Ме известија со телефонски повик, падна во несвест, уште еднаш падна во несвест на состанокот кога сето тоа ми беше потврдено. Кога свати дека тоа е вистина. Да, дури имав и некој мистер Бин момент, очекував и некој друг да дојде во просторијата за состанок. Па да се надпреварувате. Па да има, да, некој муабет во таа насока, но не. Но тоа не беше така. Не беше случај. А во однос на настапот. Добра. Реално, оно што го кажа на почетокот, и тоа многу ми се допеѓа и веќе го споменав неколку пати, мислам дека ќе претерам ако продолжам да го кажам, инаку 62-ро издание, да. Да, сега добра. Го провери. Значи, истовремено реакциите за видеоспотот се многу позитивни. Да. Дека ние за прв пат реално сме направиле видеоспот кој што не е никако оптоварен со ништо друго кое што е поврзано со Република Македонија, туку едноставно за да се прикаже музичкиот производ. Така, да. Кој го работеше видеоспотот и целосната идеја околу него? Вака, умот за целиот проект Ten Salon е меѓу другото и дел од авторскиот тим на музиката, Борислав Миланов. Тој ги поврза сите клучни фактори кои ни дадоа волку квалитетен производ. Огромна благодарност за него се разбира. Спотот е сниман во боја на филм во Софија. Тоа е филмски град, филмско студио со филмска опрема и филмска екипа, филмска временска рамка, што мене лично многу ми се допадна. Идејата за приказката во спотот е на Сергеј Желеско, инаку русин по потекло, учел во Соединетите Американски држави, но живее и работи во Бугарија, така забавно. Светски проект. Забавно. Да. Так. И баш и даде живот на песната и на текстот. По однос на самата внатрешност на спотот, многу ми навелат, значи многу се наликуваат Јана и возраст, да, да. И жената во зрели години. Бидејќи да. И не искараа нас новинарите пред некој ден дека сме велеле баба за над 60 години, тоа било жена во зрели години. Да. Еве така ќе се изразиме. Баше зрела госпоѓата од спотот, течно зборува. Роднини сте? Не. Добро. Како што разбрав, се надевам дека добро сум разбрала. Госпоѓата е поранешна глумица во некој од софиските театри. Инаку зборува течно нормално бугарски како мајчин јазик, руски и француски, што мене ме воодушеви. Физикусот не знам како да го објаснам, освен да кажам браво за одличниот кастинг. За тие што кастинг правеле, да. Многу луѓе ме праша дали е тоа мајка ми. Малку се навредив затоа што мајка ми е едно 20-тина години помлада. Добро, јас мислам да те прашам да за дали е мајката на мајка ти, веројатно, но знам дека тоа такви прашања се многу чувствителни. Јас не знам како луѓето воопшто си се допуштаат да ги поставуваат таквите прашања. Затоа реков дали сте род. Убаво си прашања. Сродство имали. Да. Кажи ми во делот на настапот, знам дека нема тука откривања чуда и нема да завлегувам во тие приказни. Единствено само ме интересира дали ќе се држите до истиот тим за самиот настап на сцената на Евровизија како што беше тимот и за спотот. Вака.
кореографијата. За да бидам сигурен во тоа како ќе биде изведен, затоа. Аха. Можеш да бидеш сигурен дека ќе биде нешто добро, затоа што кореографијата е во рацете на Амбра Сучи, кореографка од Шведска, која инаку го работеше евровизискиот настап на Бугарија и Полигенова лани. Но... No, if love was a crime. If love was a crime. Но исто така и победничката Јуфорија на Лорин. Значи, станува збор за кореограф со евровизиско искуство. Да, и јас така. Да. Имав наплив на ентузијазам. Јас да ти кажам, сега веќе немам наплив на ентузијазам. Имам некаков наплив на доза на загриженост дека кога ќе победиш, ќе треба многу работи овде да направиме пред се сала. Но добро, ќе видиме. Имаш ли коментари кои што ги паметиш, да не те прекинав да не имаше нешто не, тоа само сакав да споменам таа Амбра. Имаш ли коментари кои што ги паметиш во однос, да речеме, под видеото или коментари, ебе, конкретно ебе, ова со салата и слично, бидејќи сега веќе сите разговарат за победа, да, за победа. Да, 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 да. Има ли нешто што вака ти останало во главата како сеќавање? Па имаше. Мене твитерџи ми се најинтересни, постојано ги читам, ги пратам. Да, тие се најкреативни, морам да признам. Имаш дури и негативните коментари, толку духовито знаат да ги склопат. Имаше еден твит, сега не знам дали прецизно ќе го исцитирам, добро, но ќе го парафразираме. Да, ќе парафразирам. Јана Бурчевска успеа да направи нешто што дури ни твитерџиите не можат да го измрчат. Тоа е интересно. Понатаму, како опција за одржување на Евровизија во Македонија, беше понуден одговор кај Јана пред зграда, што исто така интересно. На отворено, да. Нешто како Вудсток може да... Мислам дека може би најдобрата верзија ние на стадион градски да правиме, бидејќи таму има над 25.000 можност да собере човек. А како беше стандардот за Евровизија? Тие имаат некој стандард? Затоа велам, не добро, ние други стандарди не можеме да да задвориме, бидејќи сите сали, освен Борис Трајковски, ние ни се... 8.000 ние максимумот. Да. А тоа е проблем за Евровизија. Премалку, да. Па добро, можеме и на Полјана некаде да ги правиме. Па тоа велам и јас, Вудсток Евровизија. Во тој дел, добро, значи Сокол ни вели, голем поздрав до Јана и до вас Огнен. Благодарам, Сокол. Понатаму во делот исто има поздрави кои што не ги упатиле Даниела и Јаготка. Благодарам. Може да одиме повторно со музика, така, Азербејџан? Може, да, Азербејџан, да ја чуеме Диана. Ја испофали Азербејџан, мислам дека е време. Диана... Хаджиева. Диана и Диана. И Тијана. И spinning faster by the minute, and I'm longing to be saved.
chance. Имаме уште од прилика некои 4 до 5 минути, да не ја држиме Јана, бидејќи денеска е веќе уморна, ова ти ја ми се чини трето интервју. Второ интервју, но трета средба со новинар. Тоа е. Тоа, тоа. Добро, јас сум водител. Да, да, добро. Настапуваш, се уште не се знае кога, мислам дека жребката не е направена или е? Значи, настапувам во второто полуфинале на 11 мај, во првиот дел. А таман мислев на 9 мај ми е роден ден. Да, и првото полуфинале е на 9 мај. Не. И таман си мислев настапот на Јана, денот на Европа и мојот роден ден и ке си праве евровизиска журка дома. Сега ке морам да ја правам без да го гледаме твојот настап. Па можеш некој ден подоцна. Или уште подобро, кога ќе влезам во финале, ќе имаш два дена за славање. Ем роден ден, ем финале. И после сабота финале. Да. Договорено. Договорени сме, ќе славам роденден, да им кажам вака и на пријателите да се знаат, во сабота ќе славам роденден на 13-ти. Така, да. Тогаш и журката, ем викенде, да не ми се жалите дека сте на работа утре. Така. Во делот на Евровизија, годинава веројатно највпечатлива е, мислам, гледано од аспект на политиката е, баш проблемот меѓу Украина и Русија. Русија, кој што мислам дека најмногу се подгреа ланската година, затоа што и при борбата за победа, повторно беа тие две земји во игра. Искрено да ти кажам, ја слушав песната на Русија и многу ми е жал што нема да барем за сега со оглед на тоа дека и забранија влез на русинката во Украина, дека нема да учествува, ако во меѓувреме се договорат нешто добро. Имаш ли некаква комуникација остварена со кој да е од изведувачите до сега? Се уште не, меѓутоа наскоро тргнуваме на она промотивна турнеја низ Европа, ќе ги посетиме Лондон, Тел Авив и Амстердам. Тоа се пред евровизиски забави на кои речи си сите представници од сите земји. Особено Тел Авив и Амстердам. Особено, да. Да па и Лондон, слика од Тел Авив. Обавезно. Да, Тел Авив ми е најекзотична. Па затоа реков да пратиш фотографија. Сите представници од сите земји ќе бидат таму и мислам дека тогаш ќе остварам секаков контакт, мислам, колку повеќе толку подобро. Ми се допаѓа што се држиш многу приземна и покрај тоа што сега веќе 95% нескромно ќе речам од луѓето те поддржуваат и имаат вистина многу високи очекувања за тебе. И ми се допаѓа што ти го прифаќаш се до тоа приземно. Да, зашто инаку би спобудалела. Очекуваш ли... Не, глупаво е прашањето. Убеда, секога... не искрено очекувам да ти... финале, искрено... очекувам, да, ете искр... ти кажам. искрено да ти кажам, секогаш сум се нервирал кога ќе ги слушнам водителите и тоа понекако по навика од слушање на другите колеги, кога ќе им речат, што очекуваш сега ти од настапот на Евровизија? Победа, што да очекува човек друго? Да. Мислам, многу... Првите многу... пет, мислам дека ни се доволно. Да го срушиш рекордот на Елена Ристеска. Бидејќи таа ни го држи до сега да, има највисок пласман, да. Пласман. Добро. Јас ти посакувам среќа. Ти благодарам. Ти се заблагодарувам многу за издвоеното време и за споделувањето и на фаворитите и кога ќе победиш. Првото интервју, дај си го ти за македонската радиотелевизија, да, тоа како, по договор си е така. Условно речено, матична телевизија, да, имаат право на ексклузивитет. Договорено, после ке си дојдеш овде. Пашка и прв си што побарал вакво нешто, Примус Темпора, Прима Јура. Прво времето, прво правото. Ви реков дека е правничка, тоа е. Речи си. Нема везе, правничка си веќе. За мене си. Да. Што велат луѓето, дај Боже да не ми затребаш некогаш, во животот професионално. Да, другарски секогаш. Така. Јана, искрено ти благодарам за гостувањето. Искрено благодарам на поканата. Ти посакувам многу среќа, ќе те следиме. И забавувај се. Тоа е најчистиот совет. Забавувај се и така прикажи не, така како што и не знаеле досега, може би изгубиле во сотекот на времето, дека нас ниту може некој да не надигра, ниту може некој да не надпее. Така е. Представи не така како што не знаеа. Да не се заморуваат луѓето со други работи. Почитувани гледачи, ви благодарам јас вам за вниманието со кое што не следевте во овој втор дел на мој термин. Јас и вие се гледаме повторно во текот на утрешните изданија на Очи во очи и оваа емисија, а вие останете во продолжение со видеоспотот и песната Dance Alone на Јана Бурческа, без В, која што ќе не представува годинава на Евровизија 2017. И ви посакувам пријатна вечер, уживајте. We'll be right back.
that I've never seen. Wishing you.